Само во 2024-та 235 луѓе во исто време земале и пензија и социјална помош, со што го оштетиле буџетот за 236.000 евра, утврди Државната ревизија. Во извештајот стои дека главен проблем се пропустите во центрите за социјална работа. Ревизорите утврдиле дека Центарот за социјална работа и Агенцијата за вработување ја спроведуваат неефикасно законската обврска за изработка и следење на индивидуални планови за активација на невработените корисници на гарантирана минимална помош. Плановите се изработуваат во многу мал обем, најчесто рачно наместо електронски, без функционална соработка, координатори и редовни средби меѓу институциите. Државниот завод за ревизија констатира дека 2024-та е најлошата во сегментот на исплатата на социјални трансфери, но пропусти има и во останатите години. За да нема вакви аномалии, Државната ревизија дава насоки со кои се бара поголема транспарентност и контрола во постапките. Системот за остварување, исплата и контрола на правата од социјална заштита не функционира целосно во согласност со законските прописи, а слабите контроли и недоволната размена на информации создаваат ризик од неосновано трошење на буџетските средства. Последните ревизорски извештаи кои се однесуваат за периодот до 2025 година покажаа неправилности во Академијата за судии и јавни обвинители, како и во Институтот за јавно здравје.